Слегнеш ли долу в чаршија, минеш ли покрај дуќани, пукот и врева, работа и алтан полно чекмеѓе. Ноке чумали одеше, плодот полели береше, амбар селски пуст остана. Јас кочурацима знам, још и детинства. Јер и јас сам једно време био шегард код браће Левковци, који су исто били грнчари, па смо ја и кочурацин често ишли на рупе за глину и тако као деца разговарали. Од како сам се ја отиснуо у широки свет као путујући глумац, изгубили смо се. 40. Године у Скоплју била је на репертуару представа једна која се играла на македонском језику, то се звала «Милион мученика». То добротом Веље Живојновића та пјеса је ишла на македонском језику и онда после представе те, после те премиерне изведбе, кад сам излазио из театра, пришо ми је Коча Рацин, плачући, што је са сцене слушао свој материн језик и реко ми је, имат ћемо ми једног дана своје македонско позориште. После смо се срели опет једном, тако да је он оцео код мене. То је била Мокранчева улица, број 29, у кући нашег Димчата Трајковског. У Скоплју. У Скоплју. И онда је дошла полиција и Кочу Рацина одвел, а мене су спровели за своје место рођења Велес. За време партизаније нисам га видео и тако жао ми је што он не може да се радује овоме чему се ми сви радујемо. Коста Солев Рацин родан је во оваа куќа 1908 година, а за гинува на планината Лопушник пред партизанската печатница Гоце Делчев на 13. јуни 1900. 43-та година во несреќен случај. Коста Солев Рацин потекнува од сиромашно семејство, од грнчарско семејство, неговиот татко бил грнчар. Рацин учел декаде до седмо одделение, но поради лошата финансиска состојба на семејството бил принуден да го напушти училиштето и почнал да го изучува грнчарскиот занает на неговиот татко, на неговото семејство. После напорната и тешка работа во грнчарската работилница која се наоѓа под оваа просторија во која сега се наоѓаме, тој се затворал во таванските простори на оваа куќа и таму во ноќните часови на свеќа сам се наобразувал, читал разна светска литература, историја, читал книги од светски класици. Така што изникнал еден од најголемите интелектуалци кои ги дава Македонија во периодот меѓу двете војни. Рацин е највистински сликар на времето во кое живее. Значи, тој во своите песни ги одсликува времето во кое живеел, с маките и страдањата на работничката класа во тој период. Како на вратот гердани, ниски камења студени, така на плешки денови, легнале, да натежнале. Денови ли се денови, аргатски маки големи. Пусто остана полето, пусто зазори зората. Чемре е в поле врбата, чемре е тажи непознат. Со револуционерна активност почнал да се занимава некаде во 1924 година. Кога станал член на Младинскиот актив, 1926 година станува член на Комунистичката партија. Веќе 1928 година е единствен член од Македонија кој учествува на
четвртиот конгрес на Комунистичката партија на Југославија во Дрезден. Коста Солев Расин често пати поради својата револуционерна активност бил прогонуван од властите. Во еден период и одлежува една година затвор во Иваница, а често пати поради недоволен број на докази е пуштан и ја продолжува својата револуционерна активност. Негова најпозната збирка, како што рековме, е збирката Бели мугри, која 1939 година е отпечатена во Самобор на македонски јазик. Отпечатени се илегално околу 4000 примероци и се дистрибуирани низ тогашните простори на Кралството Југославија и наишле на многу добар прием кај читателите. За сето оваа работа власта осознала, но сепак не дошло до откривање на овај печатницата каде што била отпечатена, нели, збирката Бели мугри, таа била забранета, нормално, нели. Се кътти ноќта црна, се рути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори, над карпа в крв се мие, и темнината пие, силно светнал ден. Тоа е една од поубавите песни на Расин, во која авторот може да ни го отслика стварно времето во кое живее тој и маките и страдањата на работничката класа, нели? Стани се утре порано, дојди си вечер подоцна, наутро радост понеси, навечер тага донеси. Ај, пуздај, пуздај, би останал животот кучешки. Така да Расин со оваа негова социјална поезија, што ја пишува првенствено, е еден од најзнаменитите наши поети од периодот меѓу двете војни. Коста Солев Расин, како што реков, покрај тоа што е револуционер, тој е и поет. Негова најпозната песна на македонски јазик е песната «Дојден работник», а пишувал и на бугарски јазик, а скоро повеќето песни му се на српско-хрватски јазик, бидејќи во тој период, во периодот меѓу двете војни, македонскиот јазик бил забранет, како официјален јазик. Официјален јазик бил српско-хрватскиот и затоа бил приморан да пишува, бидејќи требало да бидат да му се објават неговите песни во тогашните гласила на Кралство Југославија. Не. Тој покрај тоа што пишувал социјална поезија, пишувал и љубовна поезија, пишувал за својата сакана Рахилка Фирфова, наречена Раца, која во 1928 година има испратено 31 картичка со изливи на љубов. Секоја картичка различно се подпишувала Расин, со различен, нели, со псевдоним. Различен, за да не се знае од кого е картичката, директно ја ги испраѓал до домот на Рахилка Фирфова, која е потекнувала од богато семејство, али во тој период разликата помеѓу богатите и сиромашните била чувствителна, така да тешко доаѓале во контакт, мислам, младите во тој период, нели? Така се случило и с Расин. Фактички тоа било платонска љубов. Рахилка Фирфова не знаела всушност од кого ги добива тие писма, дознала веќе по ослободувањето, а тие писма ги чувала нејзината мајка покасно, нели? По ослободувањето и за прв пат тие ќе бидат објавени 1946 година во првиот повоен музеј во Македонија од Ѓорги Милошевски, однос покасно митрополитот господин Гаврил, кој бил професор по германски јазик во Велешката гимназија. Денеска тие картички, оригинали се наоѓаат во Ману. Ископајте длабок бунар, извадете ладна вода, натопете лути рани, да не горат, да не болат. Расин за секогаш ќе остане во рамките на
и мислите на нашите генерации и сметам дека во образовниот систем никогаш нема да исчезне, бидејќи тој е основоположник на современната македонска литература. И од секогаш се залагаме, првенствено, ние од музеите, од училиштата, со работка со училиштата, да го експонираме ликот и делото на овој наш великан од светски размери, можеме.